Благословен да си. Не, не такој, не такој, подлибоко треба, па темели су. А и да се покаже малку пред владику. Не се знае, може станче да се лапне некое. Благословен да си, Христе Боже наш. Тате, тате! Бобане, бе. Прекинуеш ме у генералну пробу, ке пою пратеќи вокали за осветување на темељи на овој нову зграду у Скопје што ќе се прави. Добро де, народна кујна. Благо... Тате, мора да те прашам нешто. Ајде, прашај. А кој е празник на жена, ама оној најглаван, тате, најглаван? 8 март, Бобане. Аха, 8 март. Зашто? Е, па такој, тате, требаше ми нешто за у школу да те прашам. А на татковци кој е празник? На татковци ги е празник мајка ти кад не е туј. И зашто прашуваш, Бобане, овакви глупости? Па, тате бе, па морам за у школу, кажа ти, тера ме учителка. И јаш едно, јаш едно да те прашам. Ти плашиш ли се од нешто? Бобане, Бобче, синко. Значи, ја не се плашам од ништо. Ја од ништо стран немам. И још кад ќе пину малко. А, малко јутре? Абе, малко јутре, малко денеска. Разбираш ли? А од маму, од маму страни те? Па токо пијан не сам никад бија. И чекај, тате, јаш едно само да те прашам. Само јаш едно да те прашам. И ја како сам овдека доше? Што се деси? Бобане, значи, не е токо важно ти од куде си доше, бе, Бобанче. Поважно е тој како ја так се најде куде мајку ти. Е, мама ми е кажувала на мене. И она тој сабајле кад станала, разбудила се и го завртела глава на куде тебе овакој. И вика: „Ти ќе бидеш татко на мушко дете. И ќе се вика Бобче.“ Ја, ја, тате. Па тој ми е било први пат и последњи пат да сам толку пијан, бе, Бобче. Ај сак бриши да си печалу што треба да печалу. Ајде. Тате, малце подлибоко, темељи су. Темељи су. Благословен да си, Христе Боже наш, благословен.